Добро вечер, Тетово. Колевката на животот и со животот, местото од каде што ние заедно на чело со Зоран Заев, од каде што го зедовме примерот за новиот концепт, едно општество за сите граѓани во Република Македонија. Едно општество и за Македонци, и за Албанци, и за Турци, Власи, Роми, Срби, Бошњаци и сите останати. Драги пријатели, драго ми е што вечерва токму од тука, од Тетово, каде што имам многу пријатели, мои сопартици, другари, ќе можам заедно со вас на крај на оваа изборна кампања да ја најавам големата победа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, која што ќе ја најавиме уште во 19 часот во недела. Драги пријатели, со победата на овие локални избори ќе го заокружиме процесот, оној кој што го започнавме во декември минатата година, процесот на враќање на животот на секаде. И во Тетово, и во Битола, и во Скопје, и во Штип, и во Прилеп, во сите населени места низ нашата Република Македонија. За само 100 дена власт покажавме што значи човекот, граѓанинот, да е во центарот на вниманието и на премиерот, и на владата, и на парламентарното мнозинство. И гледам како во последниот период Груевски во своите говори често знае да употреби неколку празни фрази, како изборите биле криминални, биле нечесни, непрофесионални, со неправилности и нерегуларности. Како да се спрема за нешто во недела? Како да се спрема да не ги признае овие избори? Вечера во Тетово уште една порака ќе му испратиме. Овие избори ќе бидат чисти како солза, ќе го оголат образот на нашата Република Македонија, а тебе ќе те испратат во историјата на политиката. Познавајќи го Живе, познавајќи ве сите вас тука присутните, идните советници, ви гарантирам дека Тетово ќе добие историски тим, кој што од општина Тетово ќе направи поубаво место за живеење, ќе го врати животот тука, а вас ќе ве направи горди тетовчани. Да сте живи и здрави, во недела го враќаме животот во Тетово, го враќаме животот во Република Македонија. Да живее Тетово и тетовчани, да живее Република Македонија!